съм бачил града. Иди от друг град, бе. Одете си. Последна шанса. А защо, ако смеям да праша? Защо ова е Скопје? Овој град светло-зелен, овој град светло-си, овој град полумртов, овој град скоро жив, овој град не неверен, овој град е модерен, сака многу дископати и дубок acid house. Овој град е врачки велик, се од далечина, секан е кръстови, половина месечина. Овој град го гради ме, овој град го брани ме, нашето единство е конструктивно незадоволство. Е, скопски педерчиња. Овој град е светло-зелен, овој град е светло-сив, овој град е полумртов, овој град е скоро жив. Овој град е опасен, овој град е заведен, легитимен таргет, мене ми е сосем доволен.